Празничната хуманитарна донаторска вечер на Ротари клубот помина повеќе од успешно, информира денеска претседателот на клубот Аце Коцевски. Вели дека на хуманитарната вечер се собрани повеќе средства од она што било предвидено пред нејзиното одржување. Членовите на Ротари клубот средствата ќе ги донираат за поддршка на ранливи категории граѓани. Собравме околу 6000 евра во пари, нели, во евра, во денари, и околу 2000 евра предмети, колички за инвалидизирани лица и други помагала. Се на се, значи, околу 8000 евра. Средствата кои ги собравме ќе бидат наменети за, првичната одлука беше да бидат наменети за купување на специјално комби возило за превоз на лица со посебни потреби, но бидејќи во Велес има едно такво возило, размислуваме дали да купуваме друго возило или евентуално да ги намениме за некоја друга потреба која е поврзана повторно со лицата со посебни потреби, како на пример опремување на дневен центар за лица со посебни потреби над 18 годишна возраст. Претседателот на Ротари клубот се заблагодари на сите оние кои придонесоа за успешно реализирање на хуманитарната донаторска вечер. Да им се заблагодарам на сите присутни на хуманитарната вечер, кои со своето присуство и со откупот, аукцијата на сликите и другите предмети придонесоа вечерта да биде многу успешна. Им благодарам на нивната хуманост и на сите граѓани на општина Велес во име на Ротари клубот им ја честитам Новата година и божичните празници. Првата хуманитарна донаторска вечер се одржа викендов, кога петмина велешани станаа нови членови на Ротари клубот Велес.